Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, ниту нешто кријам, ниту нешто ќе скријам. Затоа, наместо да праќам соопштенија или да објавувам Facebook статуси, стојам пред вас и одговорно изјавувам. Пресконференцијата на поранешниот припадник на армијата, Драган Ковачки, е груба лага и манипулација. Безуспешен обид да го скрие срамот од дебакалот што го доживеа во средата. Имотот кој бегалецот Ковачки го посочи, никогаш не сум го поседувала. Единствено што поседував е плац кој со уредно склучени договори за купопродажба е оттуѓен, односно продаден пред повеќе од десетина години. Безбедњакот, поранешниот воен разузнавач, кој беше дел од сценариото за 27 април и кој ги извиси и се огради од оние што ги поттикна на насилство, има рок од 24 часа да се извини за овие невистини. Во спротивно, ќе му биде поднесена тужба за клевета, а парите ќе ги донирам на жртвите од владењето на неговиот Никола Груевски. Го повикувам да се извини на семејството, кое е легален и чесен сопственик на овој имот, и да престане со старите нивни ДПМНОвски навики на незаконско следење и фотографирање. Жалам што Ковачки бега да зборува за успесите на армијата, туку одбра да се занимава со конструкции против мене. Ама ова дрско и бескрупулозно однесување од негова страна нема ниту да ме заплаши, ниту да ме поколеба да ја зборувам вистината. Ви благодарам.